Chicks like you, give us a good name, use your body, body for the fame game. Актерката Гвинет Палтроу освои не така популарна титула од магазинот Стар за најомразена позната личност во Холивуд. Првото место од традиционалната годишна листа на најомразените славни личности во Холивуд и припадна на Гвинет Палтроу поради нејзиното ексцентрично однесување, кое во јавноста не помина незабележано. Гвинет е главно критикувана затоа што премногу го истакнува своето богатство, но таа не е сама на оваа листа. Веднаш по неа се наоѓа Кристен Стюарт. На објавената листа на најомразени славни личности, 20-тото место му припадна на Крис Браун, на 16-тото место е Линдзи Лохан, а веднаш пред неа е Анџелина Џоли. 10-тото и 11-тото место го делат Ким Кардашијан и Крис Џенер, а на осмата позиција се најде Џастин Бибер. Пред него на седмото место е поп дивата Мадона. На листата не изостана ни латино звездата Џенифер Лопес, која се најде на третата позиција на најомразени холивудски звезди поради нејзината арогантност. Познатата актерка Хали Бери одлучи да се омажи со нејзиното момче Оливија Мартинес, а конечно имаат и вистински повод да го направат тоа. Двојката го очекува нивното прво дете. Познато е дека бременоста потполно ја изненади 40-годишната Хали, па таа одлучи сега да ја круниса нејзината љубов со Оливија. Оливија во минатото не патеше од формалности. Сепак веста дека ќе стане татко некако го измени. Од друга страна, пак Хали по втор пат ќе стане мајка и сега е апсолутно сигурна каков маж сака да има покрај себе. Овој пат е сигурна дека го прави вистинскиот избор, навел извор близок на двојката. Актерката е во врска со Мартинес од 2010 година, а планираат да се венчаат во една капела во уметничкиот дел на Париз. Добитничката на Греми, Алиша Кис, се приклучила на глобалната кампања која започна минатиот месец, со цел да ги едуцира луѓето за ХИВ вирусот кој предизвикува сида. Пеачката изјавила дека на неодамнешното патување низ Африка и Индија почувствувала поврзаност со жените кои патат од овој вирус, бидејќи тие ја потсетувале на нејзините роднини, тетки и сестри. Кис соработува со семејната фондација Кейсер за кампањата под назив Empowered, која започна минатиот месец, со цел да ги едуцира жените за ХИВ и која треба да обезбеди донации за проектите кои се дел од кампањата. Алиша е воедно основач на проектот Keep a Child Alive, кој предвидува третмани за заболени деца од сида, донации со храна и друг вид на поддршка за деца и семејства погодени од ХИВ и сида во Африка и Индија. За сите оние на кои им недостасуваат забавните Џои и Фиби од најгледаната серија на сите времиња Пријатели, актерите повторно се враќаат заедно на малиот екран, за прв пат од 2004 година. За прв пат откако завршија со работата на хит серијата Пријатели, Мет Лебланк и Лиза Кидроу се партнери. Мет игра коцкар, а подоцна и Лиза исто станува зависник од коцкање. Нивните колеги пак од серијата, Кортни Кокс и Дейвид, исто така беа гости актери во шоуто, а Кортни неодамна се приклучи на Метју Пери во епизодата од комедијата Go On. Chicks like you, give us a good name, use your body, body for the fame game.